Како што неодамна најави Миле Вратеовски, директорот на Националната установа Центар за култура Ацо Шопов од Штип, дека набргу ќе се започне со подготовка за од Министерството за култура одобрена претстава, тоа веќе се случува. Се работи на претставата Суд по дело на Коле Чашуле. Пробите се во тек, улогите се делат, а според Вратеовски во претставата ќе биде вклучен поголем дел од актерскиот ансамбл. Претставата е доста интересна, се занимава со самата револуција како душевен порив во човекот. Мислам дека и концептот на режисерот е тоа да не навлегува во нашата македонска револуција, туку револуцијата како душевна појава во човештвото, како ментален склоп, а не како револуција на посебен народ. Кои се од штипските актери е вклучен во претставата? Па, кажи речи, половина од екипата на Штипскиот народен театар, од Центарот за култура, младата екипа надополнети со дел од повозрасните актери. Премиерата на претставата се очекува кон средината на март годинава, а во меѓувреме веќе е подготвена програмата за сите настани кои ќе се случуваат во текот на февруари. Претстави, поетски читања, концерти се дел од сето она што ќе можат да го видат не само штипјани, туку и сите жители во регионот, љубители на културните настани. Настаните започнуваат со изложба која ќе биде отворена во текот на утрешниот ден. Тоа е поддржано од фондација од Унгарија, ќе биде и амбасадорот на Унгарија, ќе биде и министерот без ресор Неждет Мустафа. Понатаму гостуваме гледачите од Кочани може да присуствуваат во среда и четврток на претставата Јан Бибијан за најмладата публика. Потоа во петок имаме, мислам дека, да, Лулка ќе се игра по долго време, пак на нашата сцена. Предвидено е во четврток да се одржи вечер на македонски афоризми и изложба на карикатури од фондот на Инвиница Веритас.